Сакаме да ја подигнеме свеста прво на граѓаните, да сфатат дека проблемот со воздухот е многу посериозен, дека директно влијае на нивното здравје, на нивниот живот, на квалитетот на нивниот живот. Воедно сакаме и локалните власти кои што сега, нели, се во период на смена, да го сфатат проблемот исто така многу сериозно и заедно со централната власт да превземат итни мерки, но исто така бараме од нив и еден пакет на краткорочни и долгорочни мерки кои што ќе го решат овој проблем еднаш за секогаш. Па јас лично мислам дека можеше и подобро, иако моите соборци сметаат дека одзивот беше пристоен. Многу е чуден македонскиот менталитет на комуницирање и на борба преку социјални мрежи, преку Фейсбук и Твитер, и се заострува кога треба да се вадат скриншотови од мерните станици. Ме чуди, очекував повеќе луѓе, но не можам да кажам дека не сме задоволни. О, да, ова е само почеток, значи, забележуваме дека се помрднуваат работите со новата власт, имаат, ако ништо друго, барем повеќе слух, заинтересирани се за повеќе соработка со нас, за состаноци и очекуваме од нив дека ќе работат на терен многу посериозно, доколку тоа не се реализира. Тука сме со нашите патики и нашите пријатели да се организираме да мериме улиците повторно. Моето мислење е дека треба да ја подигнеме свеста за здрав живот и за чист воздух, бидејќи тоа му треба на нашиот град и на нашата држава, а со тоа ќе бидеме поблиску до Европската унија. Ние имаме законска регулатива за заштита на животната средина, но тоа е само на хартија, на жалост. Ние во пракса имаме лош пример. Скопје е еден од најзагадените градови во Европа. Треба да го поправиме тоа. Се со одредени мерки кои што сите ние ги знаеме, но на жалост не се почитуваат и не се донесени и не се поставени како мерки. Тоа е, сето е само на хартија, а па само се зборува, само се говори, ништо не се делува. Треба да делуваме, а не да говориме. Ова е проблем кој што ги засега сите оние кои што живеат во оваа држава и мислам дека сите треба да бидеме заедно, без разлика на политички определби и на било каква поделба. Може да продолжи да кај Карпошани да ги поддржи нив. Неќам згради, сакам парк. Thank you for checking out this video. To stay tuned for future videos, subscribe to our channel. And to be up to date on everything we do at Go Green, follow us on social media through the links in the video description. Take care until next time.